Драги гледачи, добар ден. Еве, од извори блиски на себеството на владата ни јавија дека да ова лице бесто требало да се согледа наводно економско-социјалната структура на целото население и ние токму заради тој повод и денеска сакаме да направиме мала анкета и да ги видиме кој што мисли. Еве го, имавме среќа и да идеме професор доктор тој професоре, се извинувам ако може он е наследен академик, разговараме на нашата емисија за економско-социјалната состојба овде. Па што да се каја ова срамота, ова брука? Па како ма работи по цел месец, работи ова што се дешава, не може леб да се купи, не може да се купи млеко само за тоа, каде е месо, каде е спанч, каде е ориз, ова е држава, ова е брука, ова е срамота, невидена. Добро, ете, видовте нашиот академик професор беше малце резигниран, меѓутоа еве друг случај. Ало. Господине, добар ден. Еве еден друг случај минувач тука. Во нашата емисија разговараме за економско-социјалната состојба во нашата земја, па вие да ни кажете ако сте нешто за тоа. Па ја мислам дека и покрај процентот на невработеност кој што може да се спореди со оне во Франција, сепак Македонија остава еден оваков впечаток на социјален мир, што според мене се должи исклучиво на изворедниот квалитет на социјалната заштита и што придонесува за социјалното единство, нели? Втор сегмент овака многу битен за развој според мене нормално, многу битен, тоа е консензусот. Така да договорите за плата ги извршува професионалната бранша, а се со цел, нели, да се избегнат евентуалните конфликти во самите предпријатија. Исто така тука би ја спомнал и регионалната економска политика, како и инфраструктурната политика, кои што мора да доведат до заедничко ориентирање и заеднички настап, мислам на самите предпријатија, нели? И ова мислам. Добро, фала. Све што кажавте е точно. И ова мислам сакав да кажам дека овој нов начин, овој нов тип на здружување, подоцна се таложи исклучиво како последица од создавањето на едно или повеќе полиња на моќ, кои што пак подоцна, кои што тие самите произлегуваат од пазарот и мислам ги поврзуваат средните и малите предпријатија од разни гранки во виртуелни форми, а со цел да се постигнат си генерични ефекти. Мислам, ова беше у контекст, сакав да кажам дека платата од 300 марки и не е така мала, без разлика дали се зима еднаш месечно или еднаш годишно. Ете, драги гледачи, гледате вистап што е. K15!